Собранието при повтореното гласање со 80 гласови за го донесе законот за јавно обвинителство. ВМРО ДПМН обвини дека е прекршена законската процедура и ја напушти седницата. Последниот работен ден на пратениците мина во тензична атмосфера. Опозицијата ќе се врати само на седницата за распуштање на собранието. Во меѓувреме беа донесени уште неколку закони. Јулијана Николовска е во собранието. Јуле, седницата за распуштање почна, но спикерот Џафери ја одложи, затоа што пред пратениците има уште неколку закони. Добар ден, Борче. Да. За 15:30 е закажано продолжение на 131-та седница од собранието, на која што се наоѓаат неколку точки на дневниот ред, меѓу кои измените на законот за медиуми, кој што е особено важен и со кој што ќе се реши незаконското имитување на регионални и странски канали во земјава. Инаку, како што каже и ти во најавата, денешната седница се одликуваше со доста тензи и драма. Она што го одликуваше и целиот мандат на овој парламентарен состав, кој што денеска го има својот последен работен ден. Инаку и законот за јавно обвинителство беше изгласан на почетокот од денешното продолжение на 135-та седница на собранието. Се чини дека овој закон го следи лоша карма од почетокот на неговото влегување во собраниска процедура, кога беше испратен погрешен текст од владата, па тоа мораше да се менува. Сега беше изгласан со повторено гласање, откако во првото гласање не доби потребна поддршка, гласа беа евидентирани гласовите на 74 пратеници, никои не гласале поради невнимание, бидејќи во исто време некои од пратениците, додека Тала Џафери повикуваше за гласање, побараа протоколарно збор, а некои имале проблеми со евиденција на нивните гласови и пратеничките картички. Секако на повтореното гласање доби потребно мнозинство, но ова бурно реагира од опозицијата и обвинија за прекршување на собранискиот деловник и законите, побараа да се признае првото гласање, второто да биде поништено и да се утврди дека законот не е донесен. Предлагам да погледнеме делот атмосферата при гласањето на законот за јавно обвинителство. Предлогот на закон во целина го ставам на гласање. Ве повикувам да гласаме. Го поништувам гласањето. Го повторувам гласањето. Ве повикувам да гласаме. Вкупно гласа 86 пратеници. 80 гласа за, воздржани нема, против 6 пратеници. Процедурално Никола Мицески. Констатувам. Констатирам дека собранието го донесе законот за јавното обвинителство. Криминалци! Криминалци! Да, во изјава по ова координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМН Никола Мицевски уште еднаш рече дека ова е незаконски, дека постапката на собранискиот спикер, значи прекршување на собранискиот деловник, те уште еднаш побара да биде признаено првото гласање по законот, а второто да биде поништено. Од тоа му најавија и дека нема да учествуваат во работата на собранието во текот на денешниот ден, освен за гласањето по точката за само распуштање на пратениците, а потоа и распишување на изборите договорени на 12. април. Прилагам да погледнеме дел од изјавата на Никола Мицевски. Како никаде на друго место, како никаде во друга демократија, имавме гласање, поништување на легално гласање, и резултат кој само затоа што не им се допадна, беше поништен. Ова е авторитарно владење на дело. Ова веќе не е демократија. Ова е абсолутизам на деспотот Заев. Оваа одлука на собранието е неделовничка и против законите. Ваквиот закон, кој не е донесен,
не смее да биде подписан од председателот Стево Пендаровски. Дјуне, освен тензијата, како што видовме за време на гласањето на Законот за јавното обвинителство во Собранијето, се случи еден друг мал инцидент. Ајде да чуеме за што се работи. Да, вербален инцидент меѓу претеничките Жаклина Пишевска од ВМРО ДПМН и Нола Исмиловска Старова од независната претеничка група на ВМРО ДПМН непосредно откако се гласаше законот за одбрана. Нола Исмиловска имаше протоколарен збор пред гласањето во кој рече дека седумина претеници од ВМРО ДПМН веќе гласале за промена на името на државата од во законот од Република Македонија, како што предходно стоело, во Република Северна Македонија, како што стои во новиот текстот од Законот за одбрана. Меѓу нив ги ја спомена и претеничката Жаклина Пишевска, па кога се вратија претениците од ВМРО ДПМН е во салата, Пишевска тргна кон Исмиловска Старова и емотивно и вербално се влегува во расправија околу тоа зошто таа била спомената. Предлагам да погледнаме делот атмосферата. Јули, за крај, кога се очекува да продолжи седницата за распуштање на собранијето? Бурче, како што кажав и на почетокот, за 15:30 е закажано продолжение на 131-та седница, откако ќе бидат изгласани точките кои што се на дневен ред на оваа седница. Во текот на попладнето се очекува да продолжи 137-та седница, на која што единствена точка на дневен ред е распуштање, одлуката за распуштање на собранието. Инаку, само да заклучам дека на почетокот од седницата беше донесен законот за јавно обвинителство со потребните 80 гласови, се изгласа и законот за совета за најавни обвинители со 74 гласови и законот за одбрана кој исто така беше двотретински закон за кој што беа потребни гласовите од 80 пратеници. Ние остануваме овде за сето она што ќе се случува во собранието во текот на попладнето во вестите во 18.